Во општина Куманово, повеќето од населбите и селата, најголемиот дел од градските мали, со години се заборавени од страна на локалната власт. Во нив живеат десетици илјади наши сограѓани кои секојдневно газат кал, трпат штета од раскопаните улици, длабоко навлезени во 21-виот век, а сѐ уште немаат приклучок кон водоводна и канализациска мрежа и уште многу други проблеми за кои постојано алармираме со цел нивното што поскоро решавање. Со години ништо немаме слушнато за повеќето, ниту пак градоначалникот и локалната власт предводена од СДСМ имаат преземено мерки за решавање на нивните проблеми. Такво населено место е и Билјановци, во кое сѐ уште не се решени многу од проблемите. Билјановце како да не постои за актуелната локална власт. Жителите на Билјановце по сѐ изгледа се заборавени, така што останаа само празни ветувања од страна на градоначалникот на последните локални избори, кога беше ветувано сѐ и сешто, од улично осветлување, изградба на спортските игралишта, па сѐ до изградба на водоводна и канализациска мрежа. Како и на други места, и во Билјановце проблемите се оставаат за во иднина, која никако за жителите да донесе позитивни промени. Господин Дамјановски, дали знаете дека Билјановце се наоѓа во општина Куманово? Која е причина што целосно се игнорира постоење на ова населено место, кое се наоѓа во непосредна близина на градот? Зошто дозволивте тука, како и на повеќето места во општината, гласот на граѓаните воопшто да не се слуша? Или пак тоа за вас воопшто не е важно, бидејќи како и секогаш имате други приоритети во вашето работење? До кога ќе трае вашата неодговорност? Така што работите кои треба да ги завршите денеска чекаат со години да бидат реализирани. Остана уште неколку месеци од вашиот мандат. Во тие месеци сите знаеме дека ќе водите кампања со цел враќање на вашиот целосен нарушен углед. Секојдневно се служите со манипулации, разни оправдувања за децениското неработење и со површни обиди, колку-толку, но за жал, само привремено да санирате по некој проблем. Затоа тука сме да ве потсетиме дека вашата лична и партиска кампања воопшто не е важна. Граѓаните бараат вистински решенија и затоа Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ ве повикува конечно и сериозно да ги земете во предвид маките на овие наши сограѓани, кои со години никој не ги споменува, а проблемите само се зголемуваат. Ние секојдневно се соочуваме со многу проблеми. На прво место немамо воду, немамо улици, немамо одвод, канализација. Прво и прво смо загрозени канализација, вода. Тој ни е најголем проблем. Па сака игралиште, ако има овде, има, ако не, до година ќе биде. Срамота, 2 километра смо одвоени од центар Куманово, немамо канализација, у смрдомо се начисто, срамота да се изразиш некој. Кој имаја некое долче навртел си, кој имаја некое бунарче се загадило, и мислите кој терамо, свако гласање доваѓа, ќе биде, ќе биде, тој си замине, тој си улегне, мислим, у функцију, тој се забрави. Нема друго. После и други, има други работи. Школа да се направи, игралиште да се направи, зашто да не се направи? Па и наши деца сакаат да играат топка, не да иде на некои си туѓи игралишта. Тоа е. Што ќе да кажам друго?